Инфоминута. Пратениците ќе добијат потврди од Државната изборна комисија најдоцна до среда, а според неофицијалните информации првата седница на новиот парламент ќе се случи в петок. Регулаторна сопразнична честитка за граѓаните. Цената на горивата ќе се покачи за 2 денари. Од утре цената на БС95 ќе биде 66,50, на безоловниот од 98 октани 68,50, а на дизелот 53,50 денари за литар. Градот Скопје прскаше против загадувањето, но други мерки нема да превземе. На состанокот помеѓу Трајановски и градоначалниците од скопските општини се разгледуваа можните мерки, но без конкретни одлуки. Американскиот претседател во заминување Барак Обама смета дека би го освоил и третиот мандат доколку системот би му овозможил повторно да се кандидира. Тој ги отфрла обвинувањата за неговите политики на прогресивни промени. Британската музичка ѕвезда Џорџ Мајкл почина на 53 годишна возраст. Имаше бројни хитови со кои владееше на музичкото небо и беше една од најомилените светски музички ѕвезди.